Затоа сега е вистинскиот момент да се чуе нашиот глас, да превенираме работите да ни отидат во неврат и да ја спратиме пораката. Тука сме, можеме да разговараме, но имаме сериозни барања до владата и до парламентот. Кои се тие барања? Стоп за негативниот тренд на понижувачки говор од страна на министри, директори, политичари. Стоп за агресивниот државен пиар што ја зема работата на новинарите, а државните институции ги претвара во Потемкиново село за очите на јавноста. Подршка за колегите од натрешноста, кои денес дојдоа во најголем број да го подржат овој марш во насока на изнаоѓање системско решение за квалитетна новинарска содржина и достоинствени плати, обезбедување услови за квалитетни професионални новинарски продукти за традиционалните, но и за новите медиуми, имплементација на законите кои се важни во новинарската сфера за обезбедување и независно функционално работење на јавниот сервис и на регулаторот. Брза и ефикасна имплементација на законите кои ја третираат безбедноста на новинарите. За сите овие барања, до владата доставивме акцијски план со точки, подточки и рокови за реализација. Една од причините поради која излеговме на овој марш е да дадеме подршка или поинако да кажеме, да ја кренеме свеста во каква состојба ни се наоѓаат новинарите од натрешноста, во какви услови работат, како ни трули срцевината на нашата професија. Тие работат во наистина тешки услови, со се помалку кадар, со ниски плати и нивната социоекономска состојба е незавидна. Затоа и се повеќе се чувствува недостатокот на локални теми, на известувања од локалните заедници, што представува и сериозен недостаток на нашата демократија која нели се трудиме да ја унапредуваме. Сметаме дека е повеќе од битно да се донесат решенија за подобрување на состојбата во која се наоѓаат новинарите и медиумските работници од внатрешноста. Решенија кои ќе видат системски, законски, а не парцијални. Решенија со кои работодавците ќе добијат квалитет, а нашите колеги сигурност. Бараме услови, а не милостина, драги колеги. Главната девиза на самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници е дека без социоекономска сигурност, без почитување на работничките права по медиумите не е можно објективно и професионално новинарство, кое го штити јавниот интерес, што е од голема важност и за развој на демократијата и општеството. За жал, сведоци сме дека работничките права, дури и оние најосновните, да не зборуваме за законот за работни односи, не се почитуваат, се заобиколуваат, постојано има некои дупки, се прескокнуваат. Затоа секако одговорност имаат и надлежните институции. Мораме заедно, сплотени, како што сме и на овој марш, да продолжиме да ги бараме и да се бориме за она што ни следува според законот. А истовремено да ги охрабруваме и собствениците на медиумите, да не се плашат од синдикатот, да не се плашат од организирање на работниците, и укажување дека овие состојби може да се подобрат пред се само со подпишување на колективни договори, со што далеку попрецизно ќе се утврдат условите за работа, како и обврските и задолженијата на двете страни. За да успееме да подпишеме колективни договори, со кои еднаш за секогаш ќе кажеме стоп на анархијата во оваа професија, потребен ни е диалог, диалог од сите и победа за сите.